Почитувани граѓани, стручната јавност, архитектите, градежниците, статичарите ја демантираа Даниела Арсовска и потврдија дека проектот за реконструкција на универзална сала е по сите стандарди и е целосно безбеден. Со ова паднаа во вода сите оправдувања на Арсовска за стопирање на овој важен проект за скопјани, за културата во главниот град, но и за целата држава. Се расчисти маглата со која Арсовска се обидуваше да ја покрие сопствената незаинтересираност да го продолжи и да го заврши овој проект. Нема веќе простор за оправдувањата околу неработата и прекинувањето на овој проект. Арсовска треба да им се извини на граѓаните и веднаш, без одлагање, да продолжи со реализација на реконструкцијата на универзална сала. Универзалната сала е символ и душата на Скопје. И не треба да биде предмет на политиканство и реваншизам, бидејќи граѓаните знаат и ценат кој работи во нивен интерес. За овој проект, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија одвои 2 милиони евра и проектот е започнат со реализација. Неколку месеци беа доволни Арсовска да се докаже како најнеуспешен градоначалник на градот Скопје. Скопје и неговите граѓани не заслужуваат ваква незаинтересираност и однос од страна на новата градска администрација. Уште еднаш апелираме, како советничка група во градот Скопје, да се препознае развојната компонента во сите досега стопирани проекти од страна на новата градска администрација, истите да се продолжат, бидејќи бенефитите ќе ги користат сите граѓани на градот Скопје. Ви благодарам.